Маџиров. Најпрвим благодарам за поканата, благодарам Мари за целата иницијатива, за целиот овој навистина вложен труд поезијата да добие свој живот. Знаете како е кога нешто ќе напишеш, кога ќе го објавиш, се откажуваш од него. Меѓутоа кога ќе видиш како звучи на сцена, жалиш што си се откажал. И искрено би сакал да ви заблагодарам и вам кои додевте во толкав број. Навистина ние поетите сме навикнати на помала бројка и еве сепак чувствувам интимност и покрај рефлекторското светло и покрај огромниот број собрани овде. Интимноста е присутна, од секогаш можам да признам дека од тоа, ако имам некој страв од јавните настапи, тоа е стравот дека мојата поезија може да ви биде досадна и секогаш сум под тензија и така и велам само да ја преживееме поезијата, после ќе биде многу полесно. Сега ми е навистина толку полесно, бидејќи видов дека постоеше диалог меѓу нас преку тишината. Благодарност уште еднаш до Марија, благодарност до режисерот Симеон, до сите кои на прекрасен начин ја прочитаа поезијата, благодарност до Антонио и мојот драг пријател Горан, благодарност до Трајче. Еве, звучи холивудски со тие благодарности, меѓутоа нема да заблагодарам на моите родители, така што... Заедно со нас и магистар Трајче Стојанов, асистент на Факултетот за образовни науки. Не случајно вечера заедно со нас, но со текот на разговорот ќе стане јасно зашто станува збор. Ако почнеме да зборуваме за Никола Маџиров и за она што тој го има направено во последните 15 години, она што е официјално излезено, веројатно и претходно многу има направено, но ќе ни треба договори. Да, тоа што сакав да кажам за Никола Маџиров, еве сосема накусо, заради тоа што поголемиот дел знам голем број на студенти кои што вечерва се заедно со нас, кои што го знаат Никола Маџиров и неговата поезија наизуст. Но еве, за оние кои што можеби не имаат информации, значи Никола Маџиров е автор на 4 збирки на поезија, заклучени во градот и никаде од 1999 година. Асфалтно небо од 2003 и последната збирка на поезија од 2007 година, која што ја чувме вечерва, значи ги чувме дел од изборот на песни од таа збирка на поезија. Есеист и преведувач, неговата поезија е преведена на повеќе од 30 светски јазици, објавувана е во неколку избори, антологии на македонската поезија, како исписани антологии во Европа, Азија и Америка. Добитник е на наградите Студентски збор, Ацо Караманов, браќа Миладиновци, Европската награда за млад поет Хуберт Бурда, која се доделува на автори родени во Централна и во Источна Европа. Минатата година ја доби големата и значајна награда за светска поезија која се доделува во Кина. Книгата Остаток од друг век минатата година беше меѓу најпродаваните поетски книги од европски автори на Амазон. Преместен камен пак беше избрана меѓу најзначајните 4 книги од Централна и Источна Европа за 2011 година во германското јазично подрачје. Бил учесник на повеќе меѓународни поетски фестивали, добитник е на неколку меѓународни признања и стипендии. Ќе споменам само оние последни две кои што се најсвежи. Тоа се австриската литерарна стипендија, која вклучуваше и книжен престој во Грац, во Австрија. И она која што е последна, тоа е француската книжевна стипендија Маргарет Јурсенер за 2013 година, која што исто така вклучува еден книжевен престој во Франција на имотот на Маргарет Јурсенер во периодот од 8 до 10 ноември. Средбата ја договаравме од прилика месец и пол. Два можеби цел време комунициравме електронски по мејл за тоа што не е достапен на телефон, не од други причини, туку заради тоа што не е во Македонија.
направивме само еден телефонски разговор. Но добро, тука сме и навистина ми е драго што се случи оваа вечер. Јас го споменав она што последните 15 години си управил, како течеше целата поетска патека, но она што мене ми е интересен момент во целата таа твоја патека е твоето формално образование, бидејќи си дипломиран економист. И тоа мене лично веројатно ми зборува дека поетот во тебе постоел од секојаш, но дека можеби во одреден период имал дилема каде со себе, како со себе, правил одредени компромиси, се до моментот додека не се случи експлозијата и додека не се случи соголувањето пред луѓето, најпрво предпоставам околу тебе, пред публиката, пред читателите. Тежок ли беше тој процес на соголување, на себе откривање? Тоа би те кажа. Да, во неформалниот разговор Трајче ми спомна дека сега што може ќе ти поставиме некои незгодни прашања, да речеме приватни прашања, јас кажав, што после пишувањето поезија кај што се е соголено, што би можело да биде поголо од тоа? И што се однесува до образованието, сега сватив зашто сме во економскиот факултет. А инаку, знаете, сите, има доста студенти и повозрасни луѓе, сите сме свесни дека постојат одредени раскрсници од нашиот живот. Оние примарни почетни раскрсници се потешки за распознавање, зашто таму нема семафори. Они кои доаѓаат подосна во животот, спремни сме да ги подготвиме зашто има сигнални знаци. И дури тогаш се колебаме кога да тргнеме сега, кога нема никој од другата страна или да почекаме да се смени бојата на семафорот. Така јас самиот бев пред многу раскрсници за кои всушност не бев свесен дека се раскрсници. Меѓутоа, сето тоа го поминав низ тишина. И сватив всушност дека постоењето на еден момент на креативност во самиот себе си, го негував постојано со себе. Тоа е кога имате некое камче во својот джеп, а не сте свесни дека го имате со себе се додека не почне да тропа нели во машината за перење. Така беше и со мене, тој креативен дух го носев постојано со себе. Ја завршив авантурата нели со факултетот, со другите патувања од друг тип и се решив да се посветам на она што вистински и она таму каде што вистински припаѓам. Сега некој ќе каже дали е можно некој кој креира да припаѓа некаде. Можем да кажем дека припаѓам, а тоа припаѓам во одреден меѓупростор. Затоа и патувам, затоа можем да кажем дека прагот ми е мојот дом, дека мојата врата е прозорецот, дека моите темели, фундаменти на куќата се покривати. И драго ми е што видов дека таква енергија преку самите стихови, кои велам дека никогаш не сум ги напишал, туку едноставно само сум ги разоткрил, ја почувствував додека се читаа моите стихови, што значи дека секој во себе кој може да доживее тишина, кој може да доживее еден одреден збор, во себе носи моќ на разоткривање. И тука сме тоа да го поделиме заедно. Трајче нешто сакаше да праши бидејќи. Па уште веднаш се демонстрираше моќта на поезијата, оние што имаат дилеми. Видовте како поетот Никола реагираше на рефлекторот и онako сакајќи, свесно се исклучи. Јас сум поприлично опуштен апропо репликата која што се кажам пред почетокот, со оглед тоа што ја и Никола се знаеме многу одамна и не се гледаме по прв пат и не се гледаме прв пат во Штип, но оваа прилика сакам да официјално да му посакам добре дојде. Но прв пат се гледам вака во официјална средба, ја навистина имав
трема да не откривам премногу интимни детали од нашите заеднички долги дружења, да не го откривам повеќе човекот Никола од поетот Никола, но сватив дека во една прилика разговаравме на таа тема, и јас сватив дека во случајот со Никола Маџиров и поетот и човекот се едно. Дека нема некоја дискрепанца. Во една прилика кога разговаравме по повод на наш заеднички познаник, писател, поет, изрековме скоро за една заедничка констатација дека е добро кога поетот, писателот што го сакаш, што го почитуваш, да не го запознаеш. Со случајот со Никола е сосема обратно. Мене ми е чест и задоволство што го познавам, мислам дека сум во предност што го познавам и оно што ја сака неговата поезија, мислам дека би требало да инсистира на тоа да го запознае, затоа што нема некоја разлика помеѓу поетот Никола и човекот Никола. Целиот тој трепет, целиот тој немир, целата таа радост што има во поезијата има и во човекот Никола. И од тука сакам и прашањето да произлезе имено дали тоа го чувствуваш затоа што постои такво едно преклопување на Никола, човекот кој што трепери пред возбудите на светот, дали тоа е токму таа предност што го возможила успехот на Никола Маџиров, затоа што Никола Маџиров е таму и овде, и едноставно Никола Маџиров нема потреба да биде поет, Никола Маџиров доволно да биде човек. Значи, колку е тоа, причина повеќе за успех и по таа категорија да сме разговарали дека е поприлично сомнително успех. Да. Се согласувам со зборот успех, зашто во самиот збор успех се содржи зборот пех, така што може многу лесно да се преобрати. Подобро е да не се употребува тој збор. Едноставно нека се употреби зборот растење. Зашто не верувам дека и кога ќе скинеме некој плод од некој дрво, јаболко од некој дрво, не му нарекуваме тоа успех. Тоа едноставно прифаќаме се сосема природно. Така и треба нештата да ги разгледуваме од таа природна перспектива. Дури кога станува збор за одредени општествени манифестации, како што се признања или не знам како. А што се однесува тоа до запознавањето со авторот, писателот, нели, и како личност, многу често сакам да ја цитирам Маргарет Етвуд, навистина една одлична, светски призната авторка, која вели дека желбата да го запознаете авторот кој го сакате е исто откако ќе пробате паштета да сакате да запознаете свињата од која е направена. Сега, за среќа, имав многу пријатни познанства во последно време, посебно последните месеци. Имав прилика да запознам авторите кои навистина ми беа како некои духовни водачи, како Махмуд Дарвиш, да речеме, 2007 година, кога дојде на Струшките вечери на поезијата. Пред 3-4 месеци Нобеловецот Шејмас Хини имав прилика и среќа да ме покани на вечера. Навистина една импозантна личност, скромност и светлина се уште излегува од него. Херта Милер имав прилика да ја запознам, исто Нобеловката од пред 2 години. И тие се луѓе кои веднаш ги поистоветуваш со нивните дела. Со сета таа моќ, со сета таа тишина што имаат во себе, со сето тоа окренувачко, мотивацијско, не знам, окружување кое го носат. И сватив дека познанството е всушност препознавање. Затоа и во себе, дури и звучно, тие два збора им носат едно со друго. Секогаш кога знаете некој да запознаете, всушност сакате да го препознаете, што веќе имате створено слика за него. Така и со првата љубов, така и со секој оној кој ќе ви се биде на прв момент интересен, а макар било тоа и преку фотографија на Facebook.
Да, кога сме веќе кај познанствата, она што активно го работиш, освен тоа што пишуваш поезија, дека и преведуваш уште. Имав прилика наодамна да читам еден превод многу интересен на еден босански млад автор, Фарук Шехич. Да, уште ќе имаме вечерва уште една гостинка која објавува Афродита во еден превод исто твој на Мартин Погачер во излез. Како се случува средбата со авторот, ми беше прашањето. Ти ги бираш авторите кои што ќе ги преведуваш или тие те бираат тебе? Тоа е исто така една заедна средба, зашто преведувањето секој знае дека не се состои само од преведување од еден јазик на друг јазик. Ние се преведуваме самите себе си секој ден додека зборуваме. Преведуваме нашата мисла во збор. Нашиот збор сакаме да го преведеме во реакција кај другиот, да го гледаме неговото лице. Па врз основа на неговото лице ние преведуваме неговата емоција, а нашата реакција. И самиот Дерида викаше, велеше дека едноставно пред да почнеме да преведуваме другите, ние самите се преведуваме себе си најпрво. И преведувањето го разгледувам токму како една деконструкција на текстот и како некој дете кој расклопува играчка и потоа ја враќа повтор. Сака секогаш да ја врати на... Некогаш не излегува исто, нели? Поинаку излегува најчесто. Меѓутоа, сепак нагонот за враќање на тоа е тука. И велам дека преведувањето е еден мост. Но како го гледам мостот од тоа клише дека мостот поврзува два брега. Тоа е клише кој сите го знаеме и велиме да, ова е мост меѓу две култури, ова е мост меѓу не знам што два јазика. Меѓутоа тајната е на мостот што дури кога поврзува два копна, тој не ја запира реката. Тоа е суштината на преводот. Не треба да се запре тоа што авторот, другиот автор го носи во себе, а сепак да се донесе дома во еден друг јазик, во една друга културолошка матрица, во една друга историја. И тоа е најголемото задоволство на преведувањето. Кога го спомнавме моментот на пренесувањето на чистата порака или чистата мисла од авторот, ми се чини дека поезијата повеќе од било која друга уметничка форма најискрено комуницира со публиката, со читателот, со реципиентот. Бидејќи мислата или пораката која што авторот ја праќа, ја задржува својата чиста и форма, и содржина, и структура, нели? Во мигот кога стигнува кај читателот, за разлика од другите уметности, ако направиме споредба со театарот, театарската уметност, режисерите и актерите пренесуваат пораки кои што се нечии туги пораки, пораки на сценаристите, на драматурзите и така натаму. Пишувачите на сценарија на драматурзите, повторно да ги споменеме, книжевниците, писателите, за да ја збогатат својата наративна форма, креираат ликови кои што повторно се нечи одраз малку поинаков од тоа што самите автори се. Како ја Јас би сакал доживуваш тука, поезијата? ако дозволи, значи, апропо овој разговор, јас имав намера да зборуваш за пренесувањето на пораките и поезијата. Се повеќе во творештвото на Никола Можиров се забележува една тенденција на сублимирање, на кондензирање на тие пораки. И, впрочем, може би малку парадоксално, особено за неговата поезија, самата поезија е интенцијата се изрази да се пренесе нешто, но од друга страна, сето тоа како да во својата крајна интенција има потреба да заврши во молк, во тишина. Замислете таа парадоксалност, поезијата треба да изрази нешто, а на крајот да заврши во молк и во тишина. И може би не бадиела тука, јас мислам да го прочитам пред почетокот токму ова песна, овој стих, тишина. Не постои тишина во светот. Монасите не ја измислиле, секој ден да ги слушаат коњите и падот на пердувите од крилјата. Дали поетите всушност се монасите? Може би некои тип урбани монаси, не знам, или
Не се Мисля дека за употреба тишината. Да, тоа секако зашто секој бара нели тишина и ја бара разликата меѓу тишината и молкот. Едно е ние кога премолчуваме, тоа еднаш го кажав во еден разговор, ме праша, па зошто ти не се јавуваш некогаш кога има одредени политички дилеми или било како? Зашто кажувам дека поетите и самите книжевници, уметниците, не е нивната работа е точно да ја бараат тишината, меѓутоа не да премолчуваат. Политичарите се тие кои премолчуваат. Затоа се гласни. Би прочитал една песна, Стрелки од часовникот, која токму зборува за една поеднаков тип тишина, и ќе ве кажам приказната со тој часовник за време на мојот престој во Австрија во Грац. Наследи го детството од албумот, пренеси ја тишината што се шири и стеснува како јато птици во лет. В дланки зачува ја неправилната тока снег и капките што се спуштаат по линијата на животот. Кажи ја молитвата со склопени устни. Зборовите се семе што паѓа в саксија. Молкот во утробата се учи. Молкот во утробата се учи. Обиди се да се родиш како голема стрелка по полноќ и секундите веднаш ќе те престигнат. Во Грац живе во една куќа на центарот од градот, на врвот од еден мал рид, карпа која градските татковци се сетиле да направат туристичка атракција, така што на самата карпа изградиле куќа за автори кои доаѓаат од цел свет, а внатре во самата карпа изградиле лифт. На врвот од таа карпа имаше кула и во таа кула часовник. Кога беше молк, се слушаше механизмот на часовникот. Овој часовник беше туристичка атракција за сите луѓе кои доаѓаат цел свет во Грац. Меѓутоа забележав нешто многу необично. Стрелката што го покажуваше часот беше поголема од стрелката што ги покажуваа минутите. За прв пат се соочив со еден таков часовник, вообичаено е поинаку. И влегов внатре да го посетам човекот што го одржуваше механизмот и кој веќе не го чувствува дури ни ритамот на своето срце, зашто си има свикнато токму на тој ритам на часовникот. И го прашав, добро, зошто таа стрелка ви е поголема од другата? И тој кажа, бидејќи луѓето што живеат далеку, ним им е важно за да знаат колку далечина која ќе видат, да видат колку е часот. И всушност сватив дека во тој град на луѓето не им се важни толку минутите, миговите од животот, дека поважно им да знаат колку е часот. Кај нас често е поинаку. Ние сме обседнати со миговите, обседнати сме со оно што ни се случува и сакаме да разговараме за тие мигови. И затоа бев среќен кога се вратив дома и кога видов на дзидниот часовник дека сепак стрелката на часот дома е помала од она на минутите. Но сепак, значи, ја одбрах кога земав да ја читам и сега овој твој разговор ме наведе да го поставам тоа прашање. Кога некој заминува се што е создадено се враќа. И ова твоја приказна ме инспирираше на прашањето и на оно на што можеби ти лично инсистираш, но можеби и да не инсистираш
твоите критичари, така да кажам, веќе го сместија не само како лична твоја карактеристика, туку дури можеби како твоја естетска, поетска одредница, тоа е маџирското лото. Значи, на некој начин етимологијата на како да ти е судбина, значи маџирот е бегалец, оној без дом. Колку тоа те прогонува и колку твојата поезија апропо маџирското е потрага или бегање? Зошто секогаш мораме да заминеме за пак да се вратиме? Што сметам дека враќањето е вдомување, повеќе од живењето. Градот го чувствувам како свој дом, градот кај што се враќам. Доколку поминам низ градот еднаш, едноставно излегува дека сум ставил само едно знаменце на мапата на светот и дека ќе го заборавам. Меѓутоа не сакам да ги заборавам местата. Еве низ Штип сум поминал можеби јадници пати. 10 минути пауза на автобуската станица во Штип. А еве сега тука се обидуваме на некој начин да го запреме времето повеќе од тие 10 минути. А тоа дали бегам од нешто или дали е потрага, мислам дека Поезијата како во тој контекст повеќе беше како поетска одредница маџирството. Значи дали поезијата е потрага или дали поезијата е бегање, значи апропо тие слични дали е мимезис, дали е поезис и така натаму. Таа е бегање во секој случај, но бегање не од реалноста. И не бегање од нешто, туку бегање кон нешто. Тоа исто така често пати разговараме и тука е сврзано нормално со потрагата, односно со археолошката страст на секој оној кој истражува, на секој оној кој отвори некоја кутивче во кој чува своите работи, кој ќе почне да се присеќа дека секој предмет е едноставно линк за некој миг, за некој негово сеќавање. Тоа е вистинската потрага. И тоа е поезијата, дури зашто поезијата не значи дека треба да се напише. Таму ние ги пронаоѓаме своите домови. Сигурно нашето детство е еден прекрасен дом на сигурност, без оглед тоа што нема свој покрив, нема зидови, дури да ни кажат да го нацртаме своето детство, освено на сонце на горниот десен агол, не верувам дека нешто друго ние би придодале, зашто се останато на листот ќе биде нашето детство. Затоа би ја прочитал сега песната Дом, која мислам дека ја устига целата поетика на она сето она што го имам напишано до сега и на она што не сум го напишал. Дом. Живеев на крајот од градот како улично светло на кое никој не му ја менува светилката. Па ја жената ги држеше зидовите заедно, потта нашите споени дланки. Во преобразбите на небешто со зиданите камења го криев пришаното мече, спасувајќи го од сонот. Денонокно го оживував прагот, враќајќи се како пчела, што секогаш се враќа на претходниот цвет. Беше мир кога го напуштив домот. Кризнатото јаболко не беше потемнето, на писмото стоеше марка со стара напуштена куќа. Кон тивките простори, од раѓање се движам и под мене празнини се лепат, како снег што не знае дали на земјата или на воздухот припаѓа. Како снег кој не знае дали припаѓа на земјата или на воздухот. Може, за крај ќе ви прочитам една песна, кога веќе зборувавме за Европи. Ова песна беше објавена во германското списание Die Zeit и беше наречена политичка песна. Веројатно политичка, зашто ја спомнувам Европа. Песната е пред да се родиме,
И денес очигледно зборот Европа доби само политички контексти, иако кога Шуберт и кога сите и Штефан Цвајк и Кунде разборуваа за Европа, мислеа повеќе за идејата. Пред да се родиме, улиците беа асфалтирани пред да се родиме и сите соцвездија веќе беа формирани. Лисијата гниеа до работ на тротоарот, среброто црнееше врз кожата на работниците, нечии коски растеа низ должината на сонот. Европа се обединуваше пред да се родиме и косата на една девојка спокојно се ширеше врз површината на морето. Ви благодарам многу, благодарам што